часот и 15 минути. Почитувани гледачи, ви благодарам што и оваа среда сте на фреквенцијата на телевизија Сонце да го проследите најновото издание од емисијата Од своја страна. Ви благодарам што и овие 30 на минути со внимание ќе го проследите најновото издание со нова тема. Како што можете да приметите, денес се наоѓаме во Теретана Фит во Скопската настолба Автокоманда. Овде не пречека тимот професионални тренери, а со еден од нив ќе поразговараме токму и во денешното издание. Велам добре дојде и благодарам што ја прифати мојата покана на Марина Горњевска, професионален и персонален фитнес тренер во Теретана Фит. Ви благодарам на поканата, преце Марина Горњевска. Така, знаев дека ќе ме поправите во презимето, ама ајде. Ви благодарам за поканата и ви благодарам што дојдовте да посетите нашата теретана. Ви благодарам уште една што не угостоивте токму овде, да ја доловиме нели атмосферата која што секојдневно е ваше секојдневие. Која е Марина Горњевска? Ајде да започнеме така. Марина, стручен фитнес инструктор во фитерата на Автокоманда, мајка на 3-годишно дете Олет и сопруга на Давид. Така, токму во оваа тема, Марина, ќе говориме за вежбањето, за фитнесот како пасија, меѓутоа јас сакам да ја начнам и онаа другата страна на жената во професионалниот свет денес. Кој е балансот на успехот денес помеѓу, како што кажавте, семејството, синчето, меѓутоа од друга страна и професионалната кариера која што ја, која што си ја терате постојано. Меѓутоа, пред да преминеме за сите тие теми, јас овде ќе ве прашам од кога со фитнесот, зошто токму фитнесот како спортска дисциплина, кој ви ја всадува можеби љубов ајде прво на ова, па потоа ќе... Со спорт се занимавам многу мала, значи уште предшколска возраст почнав првенство игроурна. Мислам дека за тука најголема желба имаше татко ми и татко ми не тераше да се запишеме на било каков спорт за да се занимавам со некој спорт. Значи од мајка ми слушнавам и раскажување каде што не терал да правиме гимнастика, кога ќе станеме рано са баве заедно со брат ми во двор. Така да уште многу мала почнах со спорт. После тоа, не знам, мислам дека околу 12 години имав кога прв пат влегов во фитнес салата, каде што тогаш не имаше вакви фитнес сали. Беа сали каде што беа дел од стан или дел од гаража и така натаму. И полека, полека почнав да се заинтересирам за овој спорт и така да ден денеска се занимавам со тоа. Значи практично цел живот се занимавате, меѓутоа така, денес веќе и како сериозен професионален, да, персонален тренер на многу жени па и момчиња. Што беше, што е потребно за еден пасивен вежбач да стане тренер, односно да ја добие титулата тренер, кои се обуки, кои се курсеви требаше да ги изучите, да ги завршите? За да станеш професионален фитнес тренер, пред се треба да имаш голема љубов за да го работиш тоа. Први имавме предавање, тоа ке нас тука во Македонија се на ДИФ факултетот во Скопје, па имавме теоретски дел и практичен дел во сала. Меѓутоа, ако го сакаш спортот, значи обуки и ден денеска имам, значи повеќето се онлайн затоа што времето не ми дозволува за да присуствувам на некои обуки, затоа што ви кажав, сепак имам 3-годишно дете. Така да секој ден се надградувам и сакам да се надградувам. Ова е вториот ваш дом, именно секојдневно имате утрински и попладневни, да, тренинзи, кои што, тоа се групни тренинзи кои што ги држите со луѓе кои што доаѓаат кај вас како персонален тренер. Што покажува, Марина, искуството, сакат ли македонците да вежбаат? Кои се најчестите изговори? Зошто да не се почне со вежбање? Значи, Теретаната Фит е основана пред 11 години. И секоја година се повеќе и повеќе има заинтересираност, кој што многу ме радува. А што е пресудно за да влезат прво ке жените зборам, едно влагање сакам дословно. Кој што многу се лютам на тоа, значи можам да признам, затоа што првин теретаната, било кој спорт да го фатиме, треба да го гледаме пред се како начин на живот, како здравје. А после тоа, за да гледаме дали ќе ослабнеме, дали ќе се здебелиме и така нато. Меѓутоа, се поише и поише, заинтересираноста во теретаната е поголем и поголем. Како и ке жените, така и ке мажите. Дали физичкиот изглед име на прво место на оние кои што доаѓаат и дали може би потено сите забораваме на оној прв пресуден момент од вежбањето, а тоа е здравствениот бенефит секако? Што ќе кажете од аспект? Физичкиот изглед.
прво тоа им доаѓа, физичкиот изглед како ќе изгледа. Меѓутоа, ако ќе почнат да тренираат и кој ќе видат дека после добар тренинг искачаат сретни, расположени, весели, тогаш сваќаат дека усвари спортот е здравје. Кои се најчестите здравствени бенефити кои што доаѓаат од фитнесот? Најчестите, значи, први имаш сила, после тоа да сработиш све. Важа ли она во здраво тело, здрав дух? Да, важи. Дефинитивно? Да, дефинитивно. Второ, значи, си поише расположен, среќен, мотивиран. Значи, кога си ти мотивиран и среќен, среќни се и дома сите околу тебе, и друштвото, и фамилијата, и така натам. И сега, моето прашање е како исхраната пак влијае на сето ова, значи вежбаме, почнуваме со тренинзи, меѓутоа еве не внимаваме на исхраната. Потребно ли е ригорозно внимавање на исхраната за да се забележат оние првични резултати и кога да ги очекуваме тие првични резултати? Значи секогаш кога ќе влезат во салата, тоа им кажувам, значи, не ме прашувајте одма за исхрана. Почни да вежбаш, кога ти самиот ќе си видиш дека имаш резултат, самиот ќе сакаш да се ја промениш исхраната, односно да почнеш здраво да се храниш. Многу сум против ригорозни диети, не знам, нови прочуени диети, кето диети само на месо или ун диети, кои што стварно не ги ни разбирам и не сакам да ги разберам. Денеска, поготово по социјалните мрежи, има толку разновидни храни, кои се, мислам, како се прави и што да се прави, така да многу сум против. Единствено што сум против е да не се пијат газирани сокови, било какви джусеви, па дури целени. Затоа што мислам дека тоа е таа јаболко, помаранџа, мандарина, па не знам, спанак, боле подобро да го изедеш, него да го исцедиш. Затоа што ако веќе внимаваш на храна и ако сакаш да ослабнеш, сето тоа што ќе го ставиш во блендер е калорија. Значи, многу голема калорија. Значи, ти не можеш денеска да изедеш, пример за доручек, 5 помаранчи, 3 мандарини, значи, тоа е многу. Меѓутоа, ти во блендери, кога ќе ставиш во таа чаша, значи, можеш едно кило да изцедиш, значи, сакам да кажам дека е многу по-добро да го изедеш, него да го изцедиш. Дали се обраќаат до вас оние кои што вежбаат, кај вас може би за персонален план за исхрана, дали го нудите и тоа како тренер? Па, не, не. Меѓутоа, предпоставам, значи, ги советувате по сите. Секако, во секое време. Значи, 24 часа сум онлайн за сите и ги советувам и како треба да се хранат и како треба да, да ја приготвуваат храната. Значи, све. Меѓутоа, да давам точна исхрана, не. Порано сум давала, меѓутоа сум видела дека немам никаков ефект, поради тоа што они мислат, они нема лажат мене, самите себе се лажат. Затоа што според тој начин, јас, например, што сум го дала и онаки ќе ми кажат, не имат резултат, не можеш да не имаш резултат. Меѓутоа, ти не ги бројуваш тие рака кикирики што се ги завадим и лишници. Што е здраво, да, тоа е здраво, меѓутоа е многу калорично. Простено ли е малку повеќе да се каснаме доколку сме секој ден активни? Да. Нормално. Так. Затоа и вежбаме, за да јадеме. Така, тоа е максимата. Да. Активни сте на социјалните мрежи, на Инстаграм веќе имате и своја платформа каде што споделувате со сите оние кои што вежбаат со вас. Интересно е тоа што споделувате и рецепти, како за нели солени јадења, така и за благи, кои што мене ми се така поинтересни. Како се фидбекот на публиката на Инстаграм? Таму се мотивираат ли, девојките, еве претежно ќе ги кажам, бидејќи најголемиот број од оние кои што ве следат се девојки, ги прават ли може би рецептите, да, се мотивираат ли да почнат да вежбаат? Што кажува искуството со Инстаграм? Фантастично. Да ви кажам искрено, сум многу изненадена, затоа што готвењето на мене ми е пасија. Значи, јас сакам да готвам, миш од мала готвам. Значи, тој што сака да готви, готви. Значи, готвењето на мене ми е љубов. Воопшто не ми е тешко да застанам во кујна, да зеам да готвам, да експериментирам и да правам. Така да и така се решив на Инстаграм да почнам да споделувам рецепти. Кој што не очекував никаков фидбек, значи тоа беше лично ради мене, ради теретаната. Меѓутоа, да, има доста кои што ми пишуваат во пораки дека се зачудени дури какви рецепти ми текнуваат и така, но кој што тоа ме прави мене срекне и уште поише ме мотивира, уште поише и поише да правам нови рецепти. И никогаш не ми е досадно. Колку е важна енергијата која што се ја пренесувате на персоналните тренинзи, атмосферата во сала, важна ли е да, во текот на вежбањето? Многу е важно и ке мене членовите се презадоволни од вежбањето. Пред се, и јас која ќе видам дека помеѓу себе се дружат, се мотивираат, се смеат, значи тоа ме прави уште повеќе стрекна. Така да,
се разбира, ако ти нити убаво на тренинг нема ни да дојдеш да вежбаш. Така, јас овде ќе се приклучам кон ова, ќе кажам дека нескромно, ќе кажам дека како дел од фит тереданата и персоналните групни тренинзи, навистина ние сме како едно мало семејство. Да. И се надавам и така и ќе остане тоа. Марина, ајде до на друга страна, на друг аспект на професионалната кариера и семејството, сакам да ве прашам каде го говорите баланс помеѓу професионалната кариера и помеѓу семејството, синчето Олег и вашиот сопруг. Кој е балансот за успех на жена, на една жена во бизнисот денес? Балансот за успех е план. Многу добар план да земеш да си направиш. Тефтерчето во да, рака тефтерчето, и одиме. Тефтерчето во рака, точно. Значи, секогаш, например, планот си го правам од вечер. Што треба са вајле да направам, каков ќе ми биде денот. Денот ми е 24 часа пополне, така да нема време за досада. И секако, мислам, голема подршка имам од мојот сопруг, затоа што јас сум повеќето во теретана, сопругот е со синот. Меѓутоа, секој слободно време сакам да го поминам со да, детето. Да, тука ќе го поздравиме сопругот Давид, кој што исто така е нели тренер, да. Тренер и нели вежба и долги години. Што се случува со Олег? Каква е вашиот однос, вашата комуникација? Он има само 3 години од Белградинка. Да. Го разбира ли она отсутство на мама кога треба да биде во сала? Доаѓа ли понекогаш да биде и он во вишка тука? Доаѓа. Па, ја сакам да го носам, сакам да види кај, веќе разбира и знае кога ќе поминеме покрај теретаната, знае да ми кажа, мама работа. Така да веќе разбира, кога ќе му кажам дека одам на работа, знае дека одам на работа, меѓутоа има такви моменти каде што знае да плаче, да ми вика да се вратам, па тогаш знам да го земам и да го донесам во теретан. Знаат ли по негош тренинзите да бидат исцрпувачки? Знаат ли да ве исцрпат и да кажете ми треба одмор, навистина ми треба одмор од сето ова и дали навистина е потребен одмор и од вежбањето и од работата како тренер? Од вежбањето да. Значи треба одмор затоа што мускулот тогаш се одмара. Дали ми исцрпува? Не. Никогаш не ми исцрпува. Знам никогаш кога ќе бидам дома, стварно се осеќам доста уморно и си викам леле сеја да немав тренинг ќе земев дома и ќе одморев, меѓутоа кога ќе дојдам тука во теретана, значи заборавам на уморот. Значи одма сум расположена, одма сум срекна, кога ќе видам моите членови сите расположени срекна, значи тоа ме прави мене срекна. Какви сте како тренер? Што знае најмногу да ве разлути, што знае најмногу да ве расположи од вашите клиенти, вежбачи? Најмногу ме расположува тоа што сме сите срекни, весели, расположени, мотивирани, дисциплинирани. Значи тоа ме прави најмногу срекна. Кој ќе видам резултати, значи поише се радувам него на самата себе кој ќе видам резултат, а највеќе што ме нервира е кога ќе дадам некоја вежба и кога ќе ми каже не можам да ја правам. Во ред разбира, значи имаш проблеми, не можеш колено, све разбира. Меѓутоа, кој ќе се свртам и он прави сосема друга вежба. Кажи ми, ќе најдеме заменска вежба. Тука, за тоа највеќе што ми тоа. Меѓутоа за друго не. Постојано сте активни, како што кажавте, како со работата, така и со семејството. Предпоставувам, денот ви трае 24 часа. Како ви почнува, Марина, еве, еден ден да пренесеме пред нашите гледачи и колку е важна организираноста во текот на целиот тој ден, за да се остварат нели и домашните обврски, меѓутоа и работата? Да, значи цело време сум активна, 24 часа. Значи ви кажам, за организираноста планот е пресудно. Секој сабајле станувам рано, значи 5:30-6, кој што ми е тоа во навика, дури кој ќе отидеме на одмор, станувам пред сите. Така да станувам, утринското кафе сакам да се го испијам сама, на раат. После тоа почнем со врските по дома, значи како секоја мајка, домакинка или како и да е, значи имаш машина за садови, за перење, средувам тоа што имам за средување, го носам детето во градинка, од градинка доаѓам во сала. Тренинзите починјат од 8 часот, првите утрински, док е 10:30. 10:30 веќе супругот доаѓа во теретана, јас сум дома, дома ручек, значи, ви кажав, сакам да готвам и обавезно, гледам дома да има ручек, значи, средувам дома,
го взимам детето од градинка, со него сум 2 сати, колку што ми дозволува времето, се враќам во теретана, од 5 сати ми се попладните до 8 сат вечер. Така, на тренинзите постојано ги им давате вежби, ги надгледувате оние кои што давам вежби, ги надгледувам, вежбам. Имате ли време фија да извежбате? Имам. За све има време. Се наоѓа време и за тоа. Да напоменеме дека во теретаната фит покрај персонални групни тренинзи со вас, може да се дојдат нашите гледачи сами да се вежбаат? Да, може, да. Така, теретаната... Освен групните тренинзи, да, мислам, теретаната се работи и за останатите вежбачи, така да секој може да дојде да посети така, нашата теретана. Така, секојдневно може да се дојде, да. Освен во недела. Да. И што ќе биде она кој што ќе го порачаме на оние кои што се уште се двоумат дали да почнат да вежбаат? Која е првата и основна причина за да се влезе во сала? Првата и основна причина е здравиот начин. Тоа е најбитното нешто што ќе дојдат. Втората причина е да се осеќаат убаво, среќно, расположено, мотивирано. Вежбањето е храна за телото, ќе кажеме, и за умот секако, меѓутоа за духот тука и читањето. Дали читате можеби книги? Читам. Сакам да читам, меѓутоа ви кажа во последно време немам толку време, меѓутоа да сакам. Е, сега ќе се најдете време при самиот крај од нашата емисија. Овде ќе се ни поздравам и нашите пријатели Арсламина, кои што за секој мој гостин обезбедија подарок книга. Јас за вас и обрав се викам Лена, тоа е еден преубав роман од нашата Јагода Григоровска, наша македонска авторка. Се надевам дека измеѓу тренинзите, измеѓу обврските ќе најдете време и ќе се седнете рацо утринското, може би, кафе, ќе си го прочитате овој роман. Уште еднаш ги поздравувам моите пријатели од Арсламина. Марина, го велате, ова е за вас. Много. Ви благодарам и јас што одвоивте дел од вашето време, што не примивте и не пречекавте топло овде во Теретана Фит, во Скопската настолба Автокоман, да ми беше многу чест и задоволство да поразговараме вака од еден друг аспект, од една друга страна со вас. Се надевам дека за вакви важни здравствени теми, првично здравствени, меѓутоа и како рекреативни потоа, нели, како фитнесот, како рекреација, ќе можеме да поразговараме во некое наше следно интервју. Ви посакувам уште многу успех, многу насмевки, многу променети животи кај вашите вежбачи. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, овде и вам ви благодарам што вие 30 на минути бевте на фреквенцијата на телевизија Сонце и со внимание го проследивте најновото издание од петата сезона од емисијата. Од своја страна говориме со фитнес инструктор тренер Марина Горњевска од Фит Теретана во Скопската населба Автокоманда. Ова издание ќе го завршам со добро познатата изрека: на вистина во здраво тело, здрав дух. Чувајте се, вежбајте, се гледаме за 7 дена од сега.